развива во некој правец, кај нас колку добро е што немаме никакви случаи нити појава на лица кои што се заразени со коронавирус, што на некој начин е добро. Дали луѓето се придржуваат по состанок од и не ги посетуваат, не ја посетуваат установата. Да. Нешто и за другите активности. Да. Значи, после состанокот што го одржавме и после изјавите што ги даде матичниот доктор и јас, се намали бројот на пациенти, барем на хроничните пациенти, кои што секојдневно нормално си има потреба луѓето да дојдат, меѓутоа ги почитуваат нашите препораки и благодарна сум на вас затоа што знаете вие, ние направивме неколку такви состаноци и изјави после тоа, меѓутоа сега веќе сериозноста на состојбата ја сватија и нашите сограѓани, а уште повеќе гледам дека состојбата ја сваќаат и нашите сограѓани кои што се враќаат од Италија, иако беа малку ноншалантни, да не речам несовесно се однесуваа кога дојдоа во првите денови во на крај на февруар, па и понатаму, одеа по кафичи и шета, предпоставувам дека ова што го даваме како прес во изјавите дека малку помогна, исто така и воопшто Министерството за здравство дава секојдневно на сите телевизии податоци за короната, податоци како треба се однесуваат нашинците, така да предпоставам дека се тоа влие. Јас уште еднаш ќе искористам оваа можност за со разговор со вас да ги повикам сите наши сограѓани уште посовесно се однесуваат, да не доаѓаат непотребно во амбуланта заради тоа што здравите кои што ќе дојдат може да се заразат од носителите на вирусот, затоа што знаете болниот веќе и не може да станува да доаѓа да шета, меѓутоа здравите тие што го носат вирусот може да предизвикат болест. Знаете дека овој вирус е патоген, веројатно не е нов вирус, сигурно бил и живеал некаде во некои животни и така натаму, меѓутоа во меѓувремено станал патоген и за луѓе и ни е непознат. Ние сега то прво учиме за него, што се случува, како се лечи и сигурно дека ќе се најде и вакцина за него, меѓутоа на најтежок начин ќе го научиме тоа. Многу човечки животи се изгубија во светот, пред се во Кина, а сега во Европа. Ова што се случува во Италија е навистина многу големо зло. Нашето министерство на време презема мерки. Ние сега за сега гледате по телевизија од пресот на министерот постојано го информира народот дека немаме загуба на човечки животи, меѓутоа мораме да го спречиме. Тоа е единствен начин да не се шири инфекцијата, да немаме контакти. Тоа што викаме да немаме контакти, да не одиме по кафичи, исто значи да не одиме по гости едни кај други. Затоа што не знаеме кој што носи во себе и кој е тој што ќе е носител на заразата. Во интерес на самите нас и во интерес на заедницата во која што живееме. Е, сега, по социјалните мрежи излегуваат многу интересни податоци, информации. Можно е некои од нив и да се точни, меѓутоа многу има и информации кои што не се точни и ствара забуна меѓу населението. Значи, пак повторувам, сега комуникациите се многу блиски, многу лесно информациите стигнуваат од цел свет, со брзина на светлината се шират и веројатно дел од нив се точни, меѓутоа многу информации не се точни и прават голема забуна и хаос меѓу луѓето и паника, непотребна паника. Например, вчера читам и ми стигнува информации и ме прашува дали е тоа точно, дека ибупрофенот треба се користи исклучиво во кога пациентот качи температура, парацетамол, не, ибупрофенот не смее да се користи, само парацетамол. Значи, можно е тоа да е точно, меѓутоа, ние од Министерство за здравство не сме добиле таква информација. Значи, населението треба да знае дека ова е пандемија, значи епидемија на светско ниво, на сите континенти се јави вирусот на корона. И сите податоци, оваа пандемија ја прогласи Светската здравствена организација, здравствена, така да она раководи со
пандемијата и сите информации што се добиваат во однос на вирусот, како се лекува, какви симптоми дава, на која возраст и како, ги прибира Светската здравствена организација и ги дава насоките и во секоја држава. Ние од нашето министерство немаме. Можно е да е точна таа информација, меѓутоа можно и да е некоја конкурентска фирма во фармацијата сака да искористи во ваква една ситуација, што не можам јас да кажам, нити сум овластена да кажам таква информација, ако немам информација од Министерството за здравство. Ние што добиваме насоки од Министерството за здравство е ова вонредна ситуација, знаете, дека не е се уште прогласена, не знам дали ќе се прогласат, има надлежни кои што се специјалисти за таа работа и аналитичари во здравството и ќе донесат што ќе донесат. Ние сега имаме наредба да ги вратиме нашите специализанти и да ги употребиме во местата во кои што си работат, да ја појачаме здравствената заштита на населението. Значи, ние сме тука, специализантите ги повлекуваме, имаме доволно доктори, пациентите не треба да се плашат, секојаш ќе бидат услужени за што имаат потреба, само да не ствараат паника и непотребно за ситни работи, за хронични работи, да не доаѓаат во амбуланта. Пред се заради себе, а и за целата заедница. Понатаму, во здравствен дом знаете дека се издаваат возачки дозволи. Секој вторник. Ние решивме, како стручен колегиум, да го одложиме затоа што по 50, па некоја 60 и 100 души дојдат. А сега сигурно ќе го искористат тоа. Ние некако не ја сваќаме состојбата. Кога се на годишен одмор, младите сите сакаат да си ги завршат тие работи, ама ова не е годишен одмор. И некои така што го викаат корона одмор, значи ова е карантин одмор, не домашен одмор. Така треба да го сватат, само изолација. И заради тоа решивме да не издаваме лекарски уверенија, се разбира некој ако има хитен случај, ние сме тука и ќе издадеме. Меѓутоа, во вторник, барем овој вторник, нема да издаваме, па накнадно ќе го обавестиме, ќе ги обавестиме МВР и околните градови кои што се ориентирани кон нас. Понатаму сакам да дадам една информација околу инсулинот во Македонска Каменица. Ние секој вторник праќаме интернист во Македонска Каменица и таму врши прегледи за нашето население и меѓу другото ги регулирам инсулинозависните пациенти наши добиваат рецепта за да не доаѓаат до Делчево. Меѓутоа, сега решивме исто така и тоа да го стопираме еден период, ама се договоривме со сестрата која што го дава инсулинот, да пациентите и се јават по телефон, она има податоци за сите инсулинозависни пациенти, ќе се јави во Делчево и ќе обезбеди рецепта инсулинска, така да пациентот дури и во Каменица нема да доаѓа за рецепта, само ќе си подигне инсулинот. На тој начин ќе му помогнеме пред се на инсулинозависните, односно диабетичарите, кои што навистина треба да бидат во самоизолација и карантин. Самите треба да бидат, затоа што тие се една категорија на пациенти кои што се загрозени со коронавирусот, кои што ги напаѓа и многу тешко поминуваат, да не ги плашам пациентите са. Заради нивна безбедност, пред се, пак кажувам, нивните најблиски, да не доаѓаат до амбуланта, рецептата ќе им биде обезбедена, ние ќе си најдеме начин како да обезбедиме таа рецепта. Понатаму, значи, во главом за ова... Што се должни пациентите кои пристигаат од... Значи, да, пак да го повториме, пациентите, нашите сограѓани кои што доаѓаат од ризичните, па и од неризичните држави, одат по аеродроми, по царини, да се само изолираат. Ако имаат тегоби, да се јават на матичниот доктор, да се јават ние во амбулантата, ги поставивме телефоните на епидемиолозите од Центарот за јавно здравје, кои што ќе им направат добра епидемиолошка анкета. Тоа е и никогаш да не даваат погрешни податоци. Читав на социјалните мрежи дека даваат погрешни податоци, пијат парацетамол, немаат температура, значи болеста не може да ја скријат. Можат само да влошат
состојбата на своето семејство и на себе лично и на целата заедница. Да не кажам заедница, мислам на градот, на селото, па и на целата држава. Многу е битно да дадат правилна епидемиолошка анкета. Значи, луѓето кои што направија проблем во Дебар не дадоа правилна епидемиолошка анкета. Требаше да кажат со секоја како контактирале, која контактирале, затоа што живот на најблиските, на комшиите, на пријателите зависи точно од нив. Во почетокот на, односно на крајот на месецот, во почетокот кога почна да се враќаат нашите сограѓани од Италија, беа многу несовесни и неодговорни, шетаа секаде на, во разговор со нив секаде, вика, значи на границата никој ништо не им кажал, иако тоа е невистина, дека не е важно Господ како рекол така ке е. Меѓутоа сега мислам дека малку почна да сваќаат озбилноста на состојбата и благодарна сум и на нашите сограѓани што се во Италија, кои што споделуваат искуства, слики, што се случува во Италија, дека веќе немаат каде да ги примат. Италија е една светска сила, пета сила во Европа и она не може да се справи со, со оваа состојба. Гледате дека извештаите кажуваат по 350 мртви во еден ден. Значи, во шатори се формираат полски болници. И тоа е добро што малку не би требало да ствара паника, меѓутоа треба да влијае на, и влијае веќе на нашите луѓе. Така да мислам дека малку делуваме по-совесно, меѓутоа уште по-совесно треба да делуваме. Благодарам сме на владата што донесе одлука кафичите, кафаните се затворат, затоа што ние сами никако не можевме да ги напуштиме. Тоа е секако добро. Се надевам дека нема да развиеме епидемија и нема нашите сограѓани да сватат што е и колку е тешка состојбата на една епидемија. Првиот пациент да е излекуван и веројатно денеска ќе ја пуштат на, во дома. Нормално здрава е пациентката, ќе ја пуштат дома. Добро е, викам, што немаме трагично завршени случаи. Добро е што само имаме позитивни, добро е што имаме малку и може да им се обрне внимание. Персоналот во болниците е навистина посветен, работат како што треба. Во инфективно гледам дека не си ни одат дома, остануваат таму, постојано се. Министерот исто така, постојано е со луѓето. Треба да се слушаат препораките, тоа се званични препораки, тоа се званични информации. Ние ги немаме сите информации за да ги споделуваме и не треба, си има луѓе кои што се сметаат некои треба се споделат, кои информации треба се споделат и како. Ние делуваме на локално ниво, веќе неколку пати со вас и благодарам за соработката и на населението сум благодарна што почнува да ги почитува препораките наши.